Не сме ние кочница, вие сите знаете дека ние двајца пратеници од Движењето БЕСА го поддржавме иницијалната постапка за уставните промени, но во текот на процесот за уставните промени се променија правилата на игра, се додадоа и некои нови работи кои за нас, како политичка партија, за мене и како пратеник Албанец, се спорни. И тоа знаете во однос на прашањето на државјанството. Ние во дебатата тоа го искажавме. Веќе сме доставили и наш предлог амандман како тоа треба да се реши. И затоа не може да сметаме дека ние преземаме одговорност. Треба да преземаат одговорност тие што ги менуваат правилата на играта, наметнуваат нови правила кои не беа дел од уставните измени, не беа дел од дебатата која се одвиваше и во собранието, но и во јавната дебата. А тоа што вели овој заменик премиерот Османи, тој добро е да оди да ги праша Албанците, да ги праша дали се тие спремни да прифатат дека Албанците прифаќаат во државјанството да бидат именувани како Македонци. Тој нека излезе, нека ги праша Албанците, своите Албанци во Чаир, во населбата каде што тој живее, и ако најде некој Албанец што ќе му дава таква поддршка, тогаш и ние ќе го поддржиме.